Учеството на Македонија во Александрополис, економска инвестиција за еднината или политички проект за стратешките интереси на земјата и Балканот. Има ли оправданост во инвестиција тешка околу 700 милиони евра, дали парите на крајот ќе се исплатат? Земјава потпиша меморандум за да располага со 10% од акциите, но во исто време ќе треба да се работи на развој на гасоводната мрежа на конектирање со Грција. На оваа тема, која што задира во многу позначајни и економски и енергетски прашања, а и политички, вечерва со Митко Андреевски, стопанственик и енергетски консултант. Добра вечер, добре дојавте во студиото на ТВ24. Со Константин Димитров, универзитетски професор. Добра вечер и за вас. Добро вечер. Стручњак од оваа област. И Виктор Андонов, соработник во владата за енергетика. Со сите вас ќе разговараме за преце за оваа тема, но на таа секако се надоврзуваат и останатите енергетски елементи кои што се сега важни за земјава. Ај одиме со господинот Андреевски. Александрополис долго време подготвуван проект, конечно доаѓа до некоја финална фаза на реализација. Накусо, што тој ќе значи за Македонија и за регионот? Уште еднаш добро вечер до вас, до гледачите, благодарам за поканата. Чест ми е и задоволство секогаш да присуствувам во вашата телевизија. Во врска со вашето прашање за проектот Александрополис. Александрополис проектот е започнат во 2013 година и покрај многу дебати дали е тој потребен на Грција, дали е потребен на регионот. Во оваа година, од февруари 24-ти, на сите ни станува јасно за каков проект станува збор и каква е неговото значење. И најголемите скептици кои што беа во изминатиот период, во изминатиот 9 години, разбраа дека тој нуди пред се сигурност и безбедност во снабдувањето со енергенси. Да, и обезбедува некој тип на независност од само еден извор на кој што досега ние бевме потпрени. Господине Димитров, вашиот став, ако можеме да го сублимираме во неколку минути, па секако после ќе развиеме и по-детално. Добро, ја веќе сум го изнал јавно повеќе пати дека според мене овој проект економски е неоправдан и од таква безбедност како што се вели и исто така проблематичен. Затоа што Македонија може да продолжи да се снабдува со гасот од Русија и не од овој втората врска, вториот потенцијален снабдувач со природен газ е цевководот ТАП, од каде што исто така низ цевковод доаѓа газ од Каспиското море, од Шахденис 2, каде што и предходната влада и оваа влада имаат подпишани меморандуми за да можат да купуваат, да обезбедат определена количина газ што е потребна на Македонија. Од таква причина инвестиција која што де сме виделе ние, тоа веројатно во владата направиле економска анализа која што би ја презентирале пред јавноста да видиме за колку време години инвестицијата која што очекуваме да биде 100 милиони од македонска страна ќе се врати за 5, за 10 години и придобивките, според мене е проблематична и дубиозна инвестиција за Македонија, особено во овој момент, финансиски. Дали го занемарувате политичкиот фактор и можноста за создавање еден друг извор за енергија за Македонија? Па ја ви реков дека го има другиот извор, тоа е цевководот Трансадриатик пайплайн. Оваа станица, исто така во истиот цевковод, ќе бризгува определена количина газ. Тој цевковод се снабдуваме. И можеме да резервираме газ. Имаме меморандум со Шахденис 2, може да се побара во документацијата. Значи, ова е сега, од еден, има две можности вливање. Да, тоа е дополнителна сигурност. Прашањето е со која цена? Која е разликата меѓу едниот и другиот цена на тој газ? А за политичката безбедност, во дадениот момент гледаме дека цела Европа продолжува да се снабдува
иако тоа се случува во Украина, дека не се сопрени токовите на природен газ низ Украина. Дали знаете, покрај таа војна што е таму, една цевка не е дупната која што пренесува газ. Ништо не е прекинато да се снабдува Европа. Европа си плаќа, Англија си плаќа и ние си плаќаме. Дали ние плаќаме, ние, Мак Петро плаќа во денари, од зима пари во денари, од стопанските, од економските оператори, треба да кажеме компаниите, и потоа си купува девизи. Дали ќе купи долари, дали ќе купи евра, или ќе купи рубљи, тоа е на берзата, Македонската банка тоа му го обезбедува денеска, и нема никаков проблем за снабдување со газ, освен ако од политичка желба, ај да не кажам наредба, речеме, е, за инат не купуваме газ од Русија. И тоа е веќе другото прашање, кое што е далеку од економската логика. Господин Андонов, владата дефинитивно е веќе државата Македонија во овој проект. Каде ја гледате пред се оправданоста? Во економскиот или во политичкиот момент? Најпрво добро вечер и благодарам за поканата и можноста да дебатираме за овој стратешки енергетски инфраструктурен проект. Како што спомена и господинот Андреевски, проектот започна да се реализира во 2013 година. Сега мораме да ги разграничиме проектите. Станува збор за вчерашното пуштање со почеток со градба на терминалот за течен природен газ. И тој како таков е препознаен од Европската комисија и е прогласен за проект од заеднички интерес на Унијата, бидејќи има стратешко значење пред се поради диверсификацијата на снабдувањето со изворите со газ. И како таков, тој има регионален карактер, посебно за земјите од овој регион, и како што можевме вчера да видиме, на тоа пуштање, на таа свечена церемонија присуствува премиерите од неколку држави, меѓу кои Србија, кој исто така закупија капацитет во истиот терминал, и ако ги анализираме работите или сега да се надоврзам на дискусијата на професорот Димитров, која е потребата на Србија да закупи капацитет за наредните 15 години, која има добра цена од Газпром, така? Логиката е дека ви треба енергетска сигурност, вие треба се обезбедите од повеќе извори. Не можеме да се осврнеме на нареден период од 10 или 15 години, дека ќе зависиме само од едно место. Треба се подсетиме дека во минатото ние имавме како држава една од највисоките цени на природен газ. Зашто? Затоа што бевме снабдувани од еден извор и трошевме многу малку количина на природен газ. Токму поради тоа, една од главните причини е диверсификацијата или обезбедување на уште една рута, бидејќи и гасот од Азербејджан, и гасот од Руси, гасот што ќе доаѓа од било која држава која што нели е извор на газ, Катар, Соединети, така, тоа ќе биде за себе ќе бидат сами едни на други конкуренција, а од конкуренција користи највеќе потрошувачите, така? Добре. Дополнително тоа што сега, ајде уште на почетокот да ги овие економски дилеми да ги дорасчистиме, ќе се вратиме и на политичките. Сигурно не е утврдена цената на гасот по кој што ќе доаѓа, веројатно тоа ќе се прави, но што се очекува во однос на тоа? Дали оваа конкуренција во која што ќе се најдат земјите од Балканот, ќе намали цената на гасот? Ајде, Андреевски. Ако може само, бидејќи доаѓам од тој сектор и приватно работам, без разлика од кај доаѓаат гасовите, дали е тоа од Руската Федерација, дали е ЛНГ терминал, па тој газ доаѓа од Соединените Американски држави, од Африка или од Блискиот Исток, постои платформа и берза за цена, движењето на цената на природниот газ, како што постои и берза за електричната енергија. Вие денес, кога велите на берза, не ја подредувате таа дали доаѓа на берза ја нуди некој од термоелектрана, од газна електрана, од фотоволтаик, од ветер, од хидро. Да, значи се прави еден микс. Е струја, не е. Да, нема разлика во квалитет. Микс кој што е веќе во најава за Балканот. Јас лично мислев дека тоа ќе се случи во Грција поради споменатите проекти. Грција има реветјуса од 2000-та година. Александрополис почнува следната година. Го има ТАП. Како земја во регионот, таа има различни доставувачи на газ и различни понудувачи на газ кои што може да понудат за целиот регион. Тоа што го видовме после одлуката на Руската Федерација, спротивно од договорот,
да, ја натера Бугарија и Полска да, да плакеат. Значи, кршење на договорот имате таму по, по сите основи, по, по тој основ. Европската комисија зазема став дека ќе промовираме во Софија да, да се формира таа регионална берза за утврдување на цената на газ. Значи, и за купување, и за продавање. Сите трговци, што ги спомнав од различни извори кои што ќе нудат природен газ, ќе офертираат цена на, на таа берза и земјите од регионот ќе можат исто така да купуваат и да тредираат кон корисниците на природен газ. Тоа ни се случува. Врз база на тоа ќе се утврдува цената. Служа многу во јавноста велат, а, тоа е скап газ, ово е ефтин газ. Не. Значи, Европската комисија ќе понуди таков модел. Друго е тоа што го прокламираше Русија и се уште што го прокламира. Секоја земја посебно да има договор за одреден број на години по одредена цена. Гледате денеска што не се случува. Ние да имаме цена од денеска е намалена, некаде околу 1050 евра за 1000 метри кубни, Србија да има 300. Ниједна пазарна логика тоа не го, не, во светот не, не го препознава тоа. Со таква една платформа ќе се понуди да, да, да имаме разновидност на понудувачите и утврдување на цената, вистинската, реалната цена. Инаку, Европската Унија како заеднички пазар е стар концепт кој што малите држави, кои што се членки на Европската Унија и кои што сакаат да влезат, вклучително и нашата земја, баравме да бидеме неоставени секој сам со себе да разговара со Газпром. Него да излеземе во, во, во еден, да кажем, блок од европски земји, кој што ќе рече, нашите количини за следната година се 150 да, милиарди. Да, и добро, сега, господин Димитров, вие го спорите македонското учество во терминалот да, или можноста да направиме цевковод конектор со Грција, конектор со, со Србија, не гледам зашто тоа би било спорно. Не, кој дел го спорите ви? Не е добро разбрано. Добро. Затоа што вчера беше отварање само на терминалот. Така. Не е се зборува за врската која што треба Македонија да направи со ТАП. Ај, кратенка да му дадеме на тој цевковод. То никој не го спори. Од секогаш сме биле спремни. Македонија има дури два проекта за поврзување. Едниот е да се поврзе на ТАП, а вториот беше преку Струмица да се поврзиме на онаа врска која што така наречена интерконекшн, што би била Грција со Бугарија. Бидејќи Грција 20% од своите потреби ги задолува со собствено производство, но статокот треба да го увезе од негде. И тоа, еве, размислува како да го обезбеди. Ке има, значи, можност да се снабдува преку ТАП, да се откупи дел, може да се приклучи и на трансбалканскиот цевковод. Овој сега што функционира и што го пренесува газот до Србија, Мађарска и натаке. Значи, да се разбереме. Безбедност, да, ама треба да имаш и малку пари и да видиш во кој момент. Тоа, колку да чинат било... овие 10% во терминалот? 100 милиона е. 100 милиона е учеството на Македонија во овој проект. Најавено е. Не, 100 милиона, далеку од 100 милиона. Ајде, накратко, нека каже господин Андонов. Оно што го има во штампа, оно што е најавено, учество на Македонија... Професоре, таму се мешаат и суми, и термини. Да, ако може, ајде, само накратко... Ајде, да расчистиме дилемата. Ајде, добро, прво, Андреја. За да завршам, имаме, значи, цевковод, да се поврзе идејата, имаме, веројатно, веќе и проект, од кај Неготино до ТАП, тој Трансадриатик пайплайн, да се поврзе Македонија за снабдување со газ, кој што протекува од Азербејджан. Да. А исто така, ова е веќе втора платформа повешка. Има и третиот проект кој што се меша со тоа, термоцентралата во Александрополис, кој што не би ја дискутирале веројатно денеска, освен ако не ви интересира. Добро, да, да завршиме прво со овој дел, да го доразјасниме како ќе да го дополнам професорот, во однос на интерконекторот од Неготино до граница со Грција, значи тој проект веќе се направени сите потребни студии за да може до крајот на годината да почне да се работи. Обезбедено е финансирање од страна на Европската инвестициона банка и од страна на Европската банка за обнови и развој по многу поволни кредити и мислам дека каматата е некаде под 1%,
што за енергетски проекти е... Колку ќе чини тоа од... Околу 50 милиони евро. Конекторот или... Нашиот дел од Неготино до Грчка граница околу 50 милиони евра. Сега мора да имаме во предвид дека во последниот период, токму поради војната во Украина, цените драстично се зголемуваат, така да може би ќе настане некоја ревизија во текот на изградбата, меѓутоа ќе видиме во фазата на надзорот. Значи, тој проект е завршен, обезбеден и дополнителни грант средства поради усогласеноста на нашето законодавство со европското од 10 милиони евра и сме искористиле 2,5 милиони евра за техничка документација. Значи, ние со тоа би се поврзале на трансјадранскиот газовод. Терминалот за течен, природен газ. Вкупната инвестиција на овој терминал е 370 милиони евра. Во тие 370 милиони евра, бидејќи, како што кажав на почетокот, проектот е дел од проектите од стратешки интерес на Унијата, е добива грант од Унијата во износ од 170 милиони евра. Значи, согласно моите информации, се 170 милиони евра или 45%. Значи, вкупната сума с која треба да се инвестира 200 милиони евра. Начинот на инвестиција во енергетски проект оди, конкретно за оваа инвестиција, оди 30% собствено учество на акционерите, 70% кредит. Во тие 30%, значи од 200 милиони, некаде 60 милиони евра, ние имаме учество од 10%. Значи, нашето учество е било во инвестицијата собствена 10 милиони евра. И на крај со тие 10 милиони евра, така, ние стануваме 10% во вкупната вредност на терминалот. Значи, вкупната вредност на терминалот, кога ќе биде 400 милиони евра, ние ќе учествуваме како собственици на 10% или тоа се 40 милиони евра. Аз сме дали 10 милиони евра. Дополнително, мораме сега, го збориме суштината или потребата од терминалот. После војната во Украина, Европската комисија донесе во март план за намалување на зависност од руски газ во 10 точки. Една од точките е зголемена употреба на терминали на течен природен газ. Значи, зголемена употреба. Што значи тоа економски? Дека овој терминал уште не почел да се гради, веќе е закупен 60%. Тоа значи, додека почне да се гради, спроведувајќи го планот на Европската комисија, целиот капацитет ќе се користи, тоа значи дека значително побрзо ќе се врати инвестицијата или нашите 10 милиони евра. Да, сака да кажете дека ние треба да сме среќни што на почетокот се качуваме на овој год, што имаме овие 10% за 10 милиони евра. Само една споредба да кажам што значи 10 милиони евра. Сега само во еден месец, кога БЕК не можеше да го плати гасот, по многу повисока цена од таа што имаше предходната година договорена, еден месец кошташе 6 милиони евра. Што е тука спорно, господине Димитров? Ја не, јас велам едно. Ние овдека може да зборуваме се. Јас велам дека тоа што беше во штампа, што е достапно до нас, е цената која учествува Македонија се 100 милиона евра. Дека господинот вели, нашата учество ќе биде 10 милиона. Значи, ние немаме на увид, барем да се види тој бизнес план така наречен, да се види колку е тој прост период на враќање на инвестицијата и тек после тоа да правиме профит. Затоа што, еве, да кажам, она ја шо го знам, и пак мислам дека ќе биде тоа на ниво на 100 милиони, ако Македонија во денешни услови, кај што се задолжуваме со 900 милиони, кој што оди од ММФ, кај што зијаме 100 милиони помош од Европската банка за покривање на трошоците во енергетиката, е веќе една цела милиарда, ние мораме, неаме ние собствени средства, ние мораме да се задолжиме, како што каже господинот, со многу мала камата. Ја велам, тие пари, што ќе ги дадеме таму, ако ги вложиме во нешто друго, не да се вратат побргу, се исплатливи во рок од 2 години. Овдека не можеме да го вратиме. Ние добиваме право да купуваме газ. И тврдам, и господата знаат, нека не зборат, цената на течниот газ ќе биде и секогаш е поскапа од цената на газот кој што се транспортира низ цевководите. Тоа што го користи моментално Русија да продава газот со цената колку што од Америка стасува течниот газ, само со помала количина имаат многу поголем ма добивка во овие 3 месеци со продажба на нивниот газ. И нема никогаш веќе да се смали.
Таа цена, знаете дека е разликата меѓу 30 евра по мегават сат и моментално е 100 евра на пазарот мегават сат на гасот на ниво на берзата, кај што се купува. Дали се лошо да се договориш на 10 години или како што Европската заедница отиде да купува спот? Е тогаш отидат овие нагли зголемувања на цена. Европа нема доволно терминали, има 23 терминали, не може да се снабди, мора да купува од Русија газ уште 5-6 години. И она ќе го држи цената или ќе падне. И Русија произведува течен газ, Катар произведува, Алжир произведува. Прашање е со која цена тој управувачки одбор таму ќе ја купи и мора да продаде со зголемена цена од оно што ќе го плати тој газ. Не. Таа е цената, не може никој да му ја намали ако он ја купи за 100 евра да продаде за 90. Ќе биде 110. Убеден сум дека таа инвестиција не може да биде со помал период на враќање од 10 години и од почетокот. Тоа е моје лично мислење, ако имаме увид во таа документација, ако видиме увид во таа, ќе знаеме. Тоа не е некој голем период на враќање? Кој е? 10 години, да. Ама 10 години треба да ви се врати, ја викам, вложите ги, само да ја дам еден пример, сакате за тие 100 милиона? Ја би ги рекол 100 милиона тие таму да ги вложам во изградба на сончеви колектори. Со 100 милиона ќе изградам 200 мегавати сончеви колектори, фотоволтаични. Тие ќе ми придат секој киловат по 1,2 мегавати, тоа се недека на ниво на 240 мегават сати производно годишно, по 200 евра, бидејќи цената на електричната енергија нема да падне во идната година, може да проверите на берзите, само да завршам. На годишно ниво тоа е добивка од 50 милиона. За две години инвестицијата од 100 милиона се враќа. Овдека не добивате ништо, не произведувате ништо, само плаќате право да купите газ. И некоја дивиденда што ќе очекуваме. Дивидендата е прашање од големите собственици. Добро, само да ви кажам, Грција и Бугарија се собственици. Грција и Бугарија се собственици со по 40%. Така пишува, така читаме. Не, професоре, грешки се бројките. Да. Се повикувате на штампа. Штампа, која што е достапна до нас. Во ќе го видиме проектите, официјалните податоци на проногачот на овој проект Копелузос груп. Таму пишува дека секоја од страните има 20% со услов секоја од нив да се откаже по 2% за да се вклучи и Македонија. Дали тоа ќе се случи, се уште е отворено прашање. Ние имаме желба и они имаат желба, ама тоа де факто не е случајно. За 10% да. Македонија. Тоа треба се уште на база на меморандум. На база на напреден меморандум, да кажем, ама во официјалната структура на терминалот, Република Македонија, Република Северна Македонија, како сакате, не е учесник. Се уште. Тоа е прво. Второ, дали тој е економски оправдан? Цената на природниот газ, рековме дека утврдува платформа, без разлика од цените кои што ги имате. Цената во Европа денеска е последица и на повишувањето на цените на природниот газ од Руската Федерација, кој што ги дава. Така да, ние за тој пазар и овој терминал нуди можности за овој регион. Прво. Второ, огромен процент на грант дава дека тој тип на инвестиции е поддржан од Европската Унија со грант. Вие можете вашиот удел да го продадете, како што кажа Андонов, тоа што ќе вложите 6 или 7 или 10 милиони евра, во истиот момент вреди повеќе од 40, зашто цената на тој терминал и учеството во тој проект не е иста како пред 2 години или како пред 7 години. Денеска, секоја земја, видете ја Германија, Германија нема терминал, забрзано работи на два терминала, во северниот незин дел, во 2023 треба да заврши уште два. Значи, има вистинскиот моментот за ваков тип на инвестиција и благодарност до Соединетите Американски држави, кои што побара наше учество тука. Тоа треба да се каже. Државниот секретар Помпео беше пред две години во Солун. На тој еден брифинг кој што го имавме, на кој што присуствував лично, кажа, премногу е секоја земја од вас мала
за снабдување од таков тип на проекти. Вие треба да направите нешто заедничко. И како последно, и тука ќе завршам, ова е прв пат Републиката да учествува надвор во заеднички проект. Прв пат. Шо сме синоним за овие 20-30 години независност, дека ние само распродаваме нешто. Прв пат. Тоа треба да се подржи. Имаше една опција уба за Белене кога требаше да се работи. Ма беше опција, не беше. Ние вчера ставивме камен темелник во Александрополис. Тоа е за поздравување. Тоа треба да го прифатиме. Професорот навлезе во фотоволтаик. Јас сум еден од најголемите поддржувачи на фотоволтаик. Но што ќе правиме во декември? Фотоволтаикот не ни обезбедува базна енергија. Не ни дава сигурност преку зимата. Не можеме да се основиме на такво нешто. Гледајќи ја катастрофалната состојба што ни се случува во Осломе, во рек Битола, Тец Неготино, ние мора да имаме резервна варијанта од каде ние газ. Доколку не ни треба, тој е слободен на пазарите да се продаде. Ова е одличен проект. Да. Видите, многу убаво, да, ќе имаме газ. Нема кој да го користи во Македонија газот. Не, тоа е зато второ што прашање сега, како ќе стигнува првото и како ќе се дистрибуира. Имам, обезведувам да купувам газ, ставам камен темелник таму во Македонија, не ставам камен темелник на нова централа. Не, ама прво да расчистиме. Добро е влегувањето според вас во терминалот или не на Македонија? Не, видите. Бидејќи се отвара уште еден, како да кажам, извор. Не, така, вие, бунар. Сте ископале уште еден бунар и сега можете да црпите вода или што и да е, односно газ во случајот. Се добро ако имаш кондиција тоа да го направиш. Ако имаш средства, ако немаш други приоритети, за мене ова не е приоритет. Добро. Легитимно. Затоа што безбедност ја имамо два извора. За мене и рускиот газ е безбеден, и азербејџанскиот газ имам два извора. Шо ќе ми се три кајша на скинати панталони? Но во ваква ситуација, веројатно, не може да се ослоните на рускиот газ безрезервно. Бидејќи во секој момент тоа може да секне, дали заради политичка ситуација, дали заради воена ситуација. Па истото и со ова може да се случи. Секако дека може, секогаш. Како тврдите дека е тоа безбедно? Тука сакам да ако ми дозволиш, Младен, да се уклучам. Толку сме сигурни во рускиот газ што во 2005 останавме 19 дена без снабдување. Да ве потсетам, имаше портокалова револуција во Украина и како политичка мерка на Руската Федерација кон промената на власта го собреа јужното крило на Европа, останавме без газ. Среќа што оваа земја не беше толку преобратена во природен газ, него користиме и се уште користиме фосилни горива, течни фосилни горива. 2009 пак не се случи. Тогаш почнуваат размислите за LNG и CNG системи. Тогаш светот се разбудува и вели, да, супер е што Русија испорачува газ, ама тој е нестабилен партнер. Газпром, ни вие не го гледате како комерцијален партнер, затоа што тој има газда кој што спроведува политичка агенда во владата и во кабинетот на председателот на Руската Федерација. Сигурноста кон деловниот партнер е многу битна. Велиме, да, ние, ако останеме без газ од Руската Федерација, од Газпром, ние во таков случај може да користиме Чирен, кој што е газно резервуар на газ во Бугарија, и исто така, истиот интерконектор кој што го имаат Грција и Бугарија, можеме да донесеме природен газ во Македонија, доколку не се реализира интерконекторот директен со Грција или се одоговлечи. Неговата најава е 2025. Што во такви услови? Ние денес, како размислите така, можеме да повлечеме газ од Азербејджан. Верувате, шах денис, не е пресушен извор на природен газ. Па таму имаат заявено количини и Бугарија, и Турција, и Италија, и Грција. Ние неаме до овој момент, ние неаме достап до тој природен газ, до тој извор на природен газ. Без разлика што има меморандуми. Денес, како сакате вие да купите азербејџански газ во Република Македонија, не можете тоа да го направите. Имате еден извор и еден снабдувач. Или да се вратам поназад. Исто во ова студио, во оваа телевизија, во 2014-та, со тогашниот бивш амбасадор во Руската Федерација, Ристо Никовски, отворивме темата
Зошто на Македонија и треба јужен поток? На Македонија не и требаше јужен поток. Останаа подписите таму на одредени подпредседатели на владата. Затоа што не и требаше. И тогаш тврдев и денеска кажу, нашиот извор мора да биде од друг снабдувач. Ние го имаме Газпром, ќе соработуваме со него. Но што, доколку ни се случи тоа, затоа ни треба втори извор. И затоа ни треба ваков тип на проекти. Не само конекција со ТАП, не само Александрополис. И други наредни проекти, дај Боже да се случи и во Албанија, да имаме и со Албанија таков проект. Па гледате, има ли поголема придобивка за Република, а после тој проект, кога го слушате председателот на Србија кој и министерката за енергетика, вели, ние ќе бараме конектор со Македонија, што останува со Косово и со Црна Гора, Македонија станува транзитна земја за природен газ. Не, Србија го бара конекторот за да може да за да користи, ама придобивките на нашата република се дека нашата република станува коридор на природен газ. Можеше некој тоа да го замисли во 2014 со јужен поток? Не, затоа што бевме крак од јужен поток, слепо црево. Ќе го осигурали владата учеството бидејќи се уште една фаза на напреден меморандум. Постојат во Грција, бидејќи членка на Европската Унија, одредени правни, би рекол, формални активности кои треба се завршат да биде одобрено од Грчката регулаторна комисија, од Европската комисија, и се надеваме дека во наредниот период, со поддршка на сите партнери, дека тоа ќе биде завршено. И ово што го кажа господинот Андреевски на крај, самото тоа што вчера председателот на Србија Вучич кажа дека на почетокот бил песимист во однос на овој проект, меѓутоа сега на камен темелникот станува оптимист и токму тој проект го натерало да побара сега пари, тој побара пари од Европската комисија за да се изгради интерконектор помеѓу Македонија и Србија и на тој начин ние ќе бидеме транзитна држава, имајќи во предвид дека веќе работиме на технички документации за поврзување и со Косово и со Србија. Тоа е добра можност за заработка, така да не треба да ни смета дека имаме уште еден извор или уште една можност, бидејќи терминалот не е само еден извор. Со терминалот ви се отвараат пристап до многу различни земји кои се извори на природен газ. Бидејќи вие ако имате од Соединетите, бидејќи друго е сега, збориме Газпром или Азербејджан. Овде ги имате Соединетите Американски држави, имате Алжир, имате Катар. Значи вие од таму каде што ќе најдете поевтино енергија, таму ќе донесете. Значи не е само еден избор, туку многу повеќе. Ајде да разјасниме уште само кои се држави влегуваат во собственоста на терминалот. Булгара Трансгаз, ние како оператор, грчката државна ДЕСВА, ДЕПА и Копелузо Згор. Логистичко е. Не, тие се сите три грчки и бугарска. Да. Значи Бугарија и Грција се собственици. Така, имате грчки државен преносен систем оператор. Бугарски и македонски. Три. Грчка компанија што се занимава со природен газ и основачот и собственик на проектот. Значи тоа се петте содружници. Да расчистиме. Тоа е акционерско, велиме, друштво на содружници. И ние треба да очекуваме како Македонија некаква дивиденда. Кога? Кога ќе работи економски оправдано, кога ќе направи профит, е тоа кој ќе биде нешто може да очекува. Но тие средства што сега ќе ги вложиме, да ги вложиме во Македонија, еве ова го кажувам веднаш, уште у првата година, таа количина енергија електрична што ја купуваме, кај што по 1 милион евра даваме на ден за купување на електрична енергија, страшни бројки се тоа луѓе, да ги изградиме овие гадут, да направиме камен темелници за ова, не да ги вложуваме таму. Тоа е нешто недозволиво. Ние правиме таму конектори извори, а немаме кај да го користиме. Вкупното користење во Македонија е негде ка на 400 милиони, од кои што 450 милиона, не се повеќе. Од тие се 50 милиона користи само нашата индустрија, ни грам повеќе. Од целото тоа. Една ТЕТО Скопје ги користи тоа заедно со топлификација БЕГ. Дали размислуваме за тоа? Дека во Македонија не се гради, не се вложува ништо да се прими тој газ. Овој газ, ово што го имаме од 800 милиони, половина го користиме 15 години, тапкаме во место, лет во место. И ние се уште ќе вложуваме нови извори. Ние тој извор не го користиме. Кај нас не го користиме.
Ова е тема во вториот дел од емисијата, следуваат реклами и се враќаме во студиото. Повторно во студиото на ТВ24 со Андонов, Димитров и Андреевски разговараме за тоа оправданоста или неоправданоста на проектот Александрополус. Се начна темата во пред рекламите кој и колку ќе го користи овој газ во Македонија. Познато ни е дека македонската мрежа се уште не е добро и доволно развиена и всушност главниот дел на инвестицијата што допрва треба да следува, треба да следува внатре во Македонија. Андонов? Токму така, треба да бидеме свесни дека кај нас магистралните правци кои што во моментот се градат Скопје, Тетово, Гостивар и Неготино до Битола се почнати да се градат во 2018 година. Значи, ние до 2018 година овие ги немавме, немавме изградена инфраструктура, за да можете да го користите гасот, треба да имате изградена инфраструктура. Единствена инфраструктура беше тогаш изградена од Клечевце до блок станица 5 во Штип. Меѓутоа, таа не можеше да се користи. Зашто? Заради тоа што ние немавме сертифициран оператор на пренос на системот со природен газ, бидејќи истиот не беше постојниот, не беше во согласност со правилата на ЕУ. И во тој момент ние не можевме да подпишеме договор за изградба на интерконекторот, бидејќи во Грција членка на Европската Унија може да подпише таков договор само со сертифициран оператор. Ние имавме во тој момент спор помеѓу државата и Мак Петрол, кој се водеше повеќе од 15 години, е разумно долго, и токму поради тој спор немавме инвестиции во газ, во гасната мрежа. Меѓутоа, почнувајќи од 2018 година, забрзано се градат магистралните гасоводи. Во моментот до Тетово, мислам дека тој крак Скопјат Тетово Гостивар, околу 90% е реализацијата, до Битола е 96%. Каде е стопиран? Пред Гостивар. 90% и каде е проблемот? Пред Гостивар. Останува пред Гостивар. На водно се уште не, тоа е завршено. Работат багерите, тоа е завршено. Мислам дека пред Гостивар, цевката е точно пред Гостивар, што значи со изградбата на овие делови паралелно се работат технички документации на останатите делови, бидејќи на времето имаше физибилити студија која утврдуваше кој дел и кој регион ќе се гради. Значи одиме значи до Тетово, до Гостивар и до Битола. И Тетово после и до Битола. Завршена е техничка документација. Краци. Не, завршена е техничка документација од Гостивар до Кичево. После ќе одиме од Кичево до Струга и ќе се затвори Прстен. Добра. И ќе забранат природниот газ за Гостивар. До тоа. Не, ова оди паралелно, значи се гради и ни останува во Источна Македонија. Постои најава во Бугарска, меѓувладината комисија меѓу Македонија и Бугарија за уште една евентуална конекција Струмица Петрич. Кога очекува да вие да протече првиот газ во Гостивар и во Битола? Вака, да го мораме некако да го квантифицираме со време. Наредната година сигурно. Наредната година? Да. Добро, Андреевски, што мислите вие, ќе успее ли со ова темпо со кое што досега се градеше или овие последни неколку години да ги затвориме тие клучни гасни коридори за да можеме да кажеме дека имаме многу поголема искористеност на гасот во стопанството пред се, а за домаќинствата дури ми е страв да прашам. Па тука јас го делам мислењето со вас. Јас мислам дека републиката закаснува и касни и доцни веќе со изградбата на тие коридори за дистрибуција на природен газ и развојот на терцијалната мрежа и дистрибутивните мрежи. Може би ќе треба нова стратегија да се направи, што да користиме од тој природен газ за енергетски потреби, државни енергетски потреби, бидејќи кога ќе направите студија, кога ќе видите што значи една обновлив извор на енергија, тоа што го каже професорот, за фотоволтаици, можете да размислувате и за геотермални пумпи, и за друг тип на, каже што не зависите увозно, не ја задолжувате... Когенеративни мотори. Со професорот разговаравме пред емисијата за тоа. Се доведува во прашање дали за оваа република е тоа веќе исплатлив концепт. Зошто? Европската Унија има, а ние целиме таму да припагаме, е дека фосилните горива, вклучително и природниот газ, треба да сопре со негово користење 2050. Се до промената на власта во минатата година во Германија, каде што
коалиција во германската влада се и зелените кои што бараат тој рок да се симне. Не 2050, ами 2042, со тенденција да биде 37. Што тоа значи за нас? Дека ние во 2023 да размислуваме за концепт кој што треба да заврши во 2037 во Европа или 2040, го прави целата дистрибутивна мрежа неисплатлива од таков тип. Се поставува прашањето зошто ни е толку потребен тогаш природниот газ, Александрополус, Шан Денис, ТАП, Јужен под, сите. Потребен ни е за да го балансираме производството на електрична енергија кој што го имаме од обновливите извори и кој што ќе го имаме во наредниот период од обновливи извори, односно декември, јануар, февруар, кога е најмал денот, кога имаме најмалко фотозрачење, кога немаме ветер, тогаш нас ни треба енормна количина на природен газ. И второ, преку ноќта. Ради тоа, нас ни требаат 2 до 3 гасни електрани, како ова е што е во Скопје, тето, од стратешки интерес на оваа држава. Тие се и плюс индустријата, која што не може да троши за секој процес електрична енергија. На одредени индустрии им треба природен газ во таков облик ради технолошките процеси. Сите тие кои ќе ги собереме, плюс она што го разговараме дека републиката треба да ја направиме транзитен коридор, причина повеќе е да го поддржиме проектот на Александрополис. Инаку, лично, мислам дека ние како општество доцниме со гасификација на домакинствата. Не, дали вие мислите дека доцниме и дека сега е веќе прашање дали треба да се оди во дополнителни абсолютно инвестиции да во овие гласоводни коридори и крајци? Да. Само ќе го слушам тука Андонов, бидејќи е од владата, па би сакал да одговори. Потребно ли е да градиме ние крак до Охрид, а додека стигна гасот до Охрид ќе нема кој да го троши таму? Вие, Европскиот зелен договор предвидува Европа да биде неутрален континент до 2050 година. Јасно е и од претходно било јасно дека гасот ќе биде транзициско гориво. Значи до 2050 година имаме 30 години. Гасот еве да се користи во индустријата, во јавни објекти, во јавни згради. Значи 30 години не е мал период, зошто да не го искористиме ние овој период од 30 години? Да, пред се треба да биде насочено кон производство на комбинирано производство на енергија и топлина, да се користи топлината како што е во Скопје, така е најефикасниот начин на грејење, овде и професорот да, може да потврди. Да, но немато таков тип на грејење во индустријата, помалите места никаде. Мора да ја направиме по-конкурентна. 30 години не е мал период. И не знаеме дали после 5 години Европа ќе го смени планот или не. Сега за сега планот е тој 2050, неутрален континент. Мора да знаеме дека на големо и забрзано се развива хидрогенот како опција, така да сите сега и гасоводи се проектираат да можат да работат и на хидроген, да се мешаат така да гасот мислите, не... Мислите, тие цевки, како и дајќи, ни требаат за нешто, сакате да кажете? Да. Не, само да, ајде, професорът, да не проруваме нешто, да имаме список на желби, и само викаме, ке направиме, ке биде, до тогаш ке направиме, Охрид ќе го... Ајдете, што зборуваме, да видиме. Еден само домаќин не, дома, позволите да завршам. Еден домаќин дома, буџетот, си прави, ќе купам ден, овој месец 30 лева, 4 шишиња зејтин, не знам толку. Не мисли да купи автомобил. Македонија треба да размислува во рамките на својот буџет, на своите финансиски можности. Кој е приоритет за инвестирање? Ова не е приоритет, тоа го кажувам. Не ни е приоритет. Демек, се градат транзицијските. Мајдете ве молам, 5 години имаме газ во Штип. 5 години е изградено клечо со Штип. Што е таму поставено? Не е пуштено. Молам? Не пуштам. Па зошто? Нема кој да го користи. Тоа го кажувам. Велиме да размислите, нема кој да го искористи. Мине покрај Паланка 20 години. Да колку има таму приклучени за гледачите. Значи да завршам. Значи нема у Македонија кај да се користи гасот да напред додадена вредност. Колку за ваша информација? Освен ова во Скопје каде да, што видите, се прави ова топлината. Тето Скопје не е наша. Тето Скопје е да, приватна. Топлината останува тука. Дослушнете ме. Таа топлина, таа електрична енергија се продава на берза. А
Електричната енергија од електростопанство на Македонија е социјална категорија која што владата ја раководи, бидејќи е нејзина фирма. Нас ни требаат постројки во собственост на државата. Мене не ми требаат концесии со работка странци да прават, бидејќи ми ја продаваат со иста цена како на берза. Немам фајде. Джабе ми е, ми го завзема местото за моите постројки. Видите, имавме тендер да се изработи проектна документација за две постројки по 240 мегавати, една во Скопје, една во Битола, која што така беше исто на дополнување за топлификација Битола. Се укина. Имаше студија направена за три когенеративни постројки кои што требаше да бидат во ТЕТ, тоа беше од предходната влада. Едната, значи, требаше ТЕТ-ово, една да биде Штип и едната во Скопје. Тие проекти се ставија во фиока. Видите, зборуваме, ќе правам ова, ќе правам ова, ништо не правиме. Тоа е жално. Ќе ставаме камен темелник у Грција, у Македонија, еден камен во енергетика да не сме ставиле во последниве 6 години. Во последниве 10 години ништо не сме направиле. И па како можеме? Ќе правам извор. И што ќе му правам? Имам ја извор. Зошто не користим 800 милиони кубни метри? Е, 20, еве го тето кога работи во зимскиот период, кога се дигна цената на електрична енергија да работи. Тој може да работи економски оправдано само во когенеративен процес. Зато и во Скопје. Тето е сосема приготвено за еден когенеративен процес. Битола плаче за тоа. Таму треба да се инвестират тие пари. Андријски, сакавте да дополните во однос на објаснувањето за користењето на газ од предпоставување? Да се надоврзам за користењето на природен газ, дека до 2050-та ние денеска сме 22-ра, не сме 30 години. 20 и помалку од 28. И ако сега добро размислуваме за тоа, во македонски услови 5 години. Така, сум градел, знам како се гради дистрибутивен систем, знам како е. Може да зборуваме како политичари кои што не си ги испрљале рацете во тоа. Но Пелијан Додов, следната година може да потече газ од кон ТЕТО. Проблемот е кој ќе го троши во ТЕТО? Па, компанији, нема ли компанији? Вас дома, како ќе протече следната година? Добро, вие сте во ТЕТО. Има енергетски објекти, има индустријска зона. Значи, треба да се направи. Да прекинеме треба, кажете? Не, треба да приоритети. Второ, кога се спомнува хидроген, кога се спомнува, треба да се каже следното, дека овие цевки кои што се монтирани таму не подржуваат хидроген. Не. Тоа знае професорот од Машински факултет. Што збориме хидроген бе 20 години и не можеме да. Сосема друго. И за гледачиве, затоа што почнува јавноста да се интересира за тоа, од 1 мегават се добива 20 килограми хидроген. 20 килограми кога ќе израчунате на цена од 250 евра дека ви е мегават час во овој момент, ќе испадне дека 10 кила, 25 евра е 1 килограм. 1 килограм. Можете да замислите 25 евра, 1500 денари, на некој да му кажете стави во колата и 1 кило, 1500 денари. Зато, ние кои што работиме во АФЕЛА, треба да се не да кажеме кои се приоритетите и што треба да се направи за најмалку пари. Проектот Александрополис за 6 милиони или 10 милиони евра, колку и да е, е поисплатив од колку ова што го кажува дека на еден ден ние трошиме 1 милион евра за увоз на струја. Значи, за 6 дена нашето учество е загарантирано таму. Така да, кога ќе ги видите придобивките кои што се од тоа, за да произведувате во иднина од когенеративни постројки, од гасни електрани, вклучително и во Скопската што се, и Когел, што е малата гасна електрана, и други, што ги спомна професорот, во рамки на клиничките центри во Штип, во Скопје, во Тетово, се создава едно портфолио за користење на природниот газ. Но дали тој треба да заврши до домакинствата и колку тоа ќе очини и колку ние како држава ќе не чини или ќе размислиме за домашно некакво си производство на електрична енергија, на топлинска енергија од системите најновите технологии кои што ги спомнавме предходно.
Сега поставам едно прашање, Андонов, ме веја ќе го поставам според вас. Наистина, треба да го прекинеме проектот на гасификација и на коридорите, градбата на коридорите? Кај нас не е почнат проектот на гасификација. Добро, еве, сега, за гасификација, освен Струмица, и Куманово, друг проект, друг град. Целиот Цевково од Контетово е изграден, речи си. Скопје нема систем на дистрибуција. Кадумен, само што викате преносе. Не сакам да кажам. Има 25 објекти, 30 приклучени. Не се куќе, професор. Ајде, не се куќе, сгради се, индустрија и школи. Се школи кои што ќе приклучите на... Сака да кажа за дистрибуција и веќе го кажа, дека суштината е дистрибуцијата, пошто ние збориме индустрија, јавни објекти и производство на енергија и топлина, и тоа не е спорно. Значи, тоа не е спорно. Не можеме да прекинеме, веројатно неговата интенција е дека домакинствата не треба да се инвестира во дистрибутивна мрежа. Тоа е веќе друга тема. Тоа е веќе друга тема. Објаснете, Андреја. Да, терцијалниот систем за снабдување на природен газ до крајните потрошувачи како домакинства, јас мислам дека е предоцна тоа да го правиме. Многу поевтино може да поминеме со друг систем на загревање. На добро, сите горе-долу споменавте делови од идната стратегија што би требало да биде, значи гасот вака или така останува во делот на тоа што треба да биде како некаков субститут, но како понатаму во енергетиката, спомна и господинот Димитров дека 30-ти на години немаме некој капитален објект кој што дава многу струја. Имаме неколку хидроцентрали изградени, навистина, меѓутоа тие немаат енергетска силна вредност. Кон што цели Македонија? Андонов. Бидејќи рековте да треба да се изработи стратегија, морам да ја потсетам и вас и јавноста дека не имаме стратегија. Донесена во 2019 година, поздравена како најдобра во регионот од страна на Европската комисија. Таа стратегија е објавена на веб страната на Министерството за економија. Во неа има три сценарија. Ние од старт рековме дека се стремиме да го имплементираме зеленото сценарио. Зелено сценарио значи дека во некој период од 10 на 15 години нема да имаме производство од јаглен. Меѓутоа, за да го немаме тоа, треба да се концентрираме, да ги реализираме веќе најавените проекти во изградба на големи фотонапонски електрани, ветерните електрани, да го изградиме Чебрен, да изградиме гасна електрана во Скопје, да изградиме гасна електрана во Битола, и кога ќе видите, тоа е концептот кој ќе ни овозможи енергетската транзиција. И ние за тоа сами сега... или странски еден компанија дел ќе биде еден дел ќе биде сами, веќе најавивме во делот на стратешките проекти. На крајот на може целата да ни оди за извоз, да си ја продаваат, okay. Кај нас значи, ништо веќе, да веќе има прогласено стратешки инвеститори, едни од тие се реномирана француска компанија Акуа, другата германска компанија ВПД, тоа се сериозни компании кои работат во цела Европа, и јас не го гледам она како што го кажа професорот дека тоа е штета, бидејќи набрзо ќе биде реализиран, ќе биде завршен преговорите за договорите, ќе видиме дека ние пробуваме енергијата произведена од тие големи објекти да остане во Македонија. А да не биде по цена хупекс, како што кажа професорот или по берзите, значи ќе коментираме кога ќе заврши тоа, бидејќи тие се додадена вредност на општеството и на нашата економија, за да добиете вие толку големи странски инвеститори, вклучувајќи го и Чебрен, таму имаме реномирани европски компании, тие ќе бидат додадена вредност на македонската економија. Ние не можеме овде да кажеме дека нас не ни требаат странски инвеститори. Да, ни требаат. Не ни требаат, видите, одмал... И ова е антикампања на странските инвестиции, дека не ни требаат странски инвеститори. Дозволите. Дали нешто сме виделе лошо од странските инвеститори во Македонија? Или дали некој друг во Европа или во земјите во развој видел лошо од странските инвеститори? Завршите, не? Да. Не. Видите, кога почна господинот некако одма се гледа дека доаѓа од кај владата и ги има многу она ќе, што веќе се изнаслушавме во последно време многу. И имаме, вика, стратегија. Таа стратегија многу убаво стои у витрина. Нека каже, бидејќи у владата, што е направено од таа стратегија. Кој проект од стратегијата е кажан во оваа година со толку средства ќе се направи. Во оваа година со толку средства. И можам да сообщам и пред јавноста. Двата ветерни парка што ќе се градат, ќе се гради, ќе се запечати земјиштето со приватен капитал. И
се подпишани на 31 декември, дадено преку регулаторно. Многу чудни. Можам да ви го покажам. За каде? За тие се за во Источна Македонија и ние имаме една ветерен парк од 36 мегавати. Ја би го рекол наш. Тоа е на електростопанство. Тоа се два дадени под концесија земјиштето, си градат приватњаци на тоа земјиште ветерни паркови, двата се по 36 мегавати, дури тогаш беа со повластена тарифа, сега дури не им треба, бидејќи се цената на светскиота берза е таа. Тие што ќе го направат таму, таму кај што ќе го зафатат тоа место кај што има ветер, Македонија не може да гради веќе, тоа е запечатено со странскиот или домашен инвеститор, кое што нашата држава, нашата влада нема можност да води социјална политика. Никаква. А локациите сега да кажете се лимитирани? Локациите се лимитирани во земјата? Па не, има кај што се добри, кај што не се добри. Да, да, значи, еве кажувам, тоа е дадено. Добро. Секој што ќе дојде од странство. Македонија нема голема придобивка, затоа што технологијата е странство. Опремате од странство, вработување нема. Тие се автоматски се водат, чуварска служба може да направиме. Енергијата што се произведува се продава на берза или нас не се продава, може па треба ние да произведеме. Чебрен го зборам и галиште ми пена ми фати устава дека Македонија мора да го изгради како приоритет и да кажам зошто. Затоа што ќе затвори едно големо прашање, ќе собере вода. За 10 години таа вода ќе биде драгоцена, ќе ја нема. А и да не кажам за но, Чебрен може да биде и пумпна станица кој што ете, ќе ги балансира вишоците на производство од сончевите централи и потоа пак ќе произведу електрична енергија. Оно што е тендерот да се даде, че, луѓе, 700 милиона е Чебрен проценката. Ќе се гради 7 години. Па дајте бре, Македонија може по 100 милиона годишно и ќе ги ангажира сите фирми македонски да работат на тоа. Парите ќе останат овде. Вработување ќе има на наши луѓе. Во таа централа ќе работат наши деца кои што нема да отидат во странство. Направете ги двете централи на газ. На било која влада што ќе дојде. Да се вработат наши фирми. Да не одат у Германија нашите експерти. Да има работно место за младите деца што завршуваат на техничките и економските факултети, да има за преквалификација на оние што ќе ги стераме од работа од РЕК Битола и осломи кои што го затвараме. Со тие играчки од 10 мегавати или 50, 100 мегавати не се покрива потребата. Треба 600 мегавати еден ослом да го задоволите производството што го прави. Гасот да, во енергетика да, когенеративно производство, да, таму кај што е економски оправдано. Веднаш кога вложиме, да не трошиме животна сила, пари, надвор. Да, добро. Само накратко, ако дозволите. Производството на електрична енергија од било кој извор за оваа република е потребен, затоа што ние произведуваме 62-3%. Другото е се увоз. Ако надодадеме на тоа дека природниот газ е 100% увоз, нафтените деривати 100% увоз, тогаш единствен енергенс кој што можеме ние, како држава да го произведуваме, е електричната енергија. И тоа треба да биде масово производство. Кој, според мене, кој би бил концептот, е и едукација на самото население и отварање на можности за поставување на нивната кровна конструкција. Има многу луѓе кои што се спремни да инвестираат во тоа, има многу банки што се спремни да инвестираат тоа и има многу компании кои што се. Сега тоа треба да се набере една синенергија. Пример, ако јас како домакинство сум спремен да вложам 10-15% од таа инвестиција која што чини 3 до 4000 евра и одам во банка, банката е спремна да го подржи тој проект. Тука треба да се вклучи државната ЕЛЕМ. Зошто не се вклучува? Државната ЕЛЕМ треба да влезе како партнер до секое семејство на кое што ќе ми понуди дека јас ќе бидам гаранторот дека ќе откупувам таа струја. Нас не треба таков тип на концепт. Каде што сето тоа, македонското сонце е на знамето ни е македонско сонце. Сонцето е наш символ.
ние треба да го искористиме. Јас доаѓам од гасниот сектор и јас секогаш ќе поддржувам проекти во делот на газ. Но не на штета на одредени домакинства, затоа што овој тип на производство на електрична енергија за задоволување на собствените потреби и на дополнување на системот, мислам дека е поправилниот и подобриот концепт за сите нас. Државата мора да го помогне дисперзираното производство на електрична енергија во домакинствата. Тоа може да го нуди во комбинација. Сончеви колектори со топлинска пумпа. Тоа е победничкото, затоа што драматично многу смалува загадување, локално загадување, заменувајќи го дрвото и смалувајќи ја уништувањето на шумите, луѓе. И за, се она болестите кај децата, алергии, се што се јавува е заради локално загадување, не заради емисија на јаглен двооксид, локалните загадувачки субстанции од дрвото што го користиме. Ако државата вложи 50% во инвестиција, домакинствата можат само 30% од таа електрична енергија да искористат за собствени потреби, да не објаснувам прецизно зошто. Нели сега се ослободи овој закон дека може да граѓаните конечно да инвестираат? Да, е многу неповолен тој остатокот што го откупува. Моментално не се исплати. Нема гарантиран откуп? Не. Не, може, ама да го направиш со, со приватен трговец. Приватниот трговец, вика од мене, ќе купуваш електрична енергија, која што не е ова, која што е од Evan & Home, универзалниот снабдител. И одеднаш кај тоа те елиминира во куќата да градиш. Значи, не чини. Законот мора да се смени за енергетика, мора да се смени правилникот за користење на обновливи извори на енергија, за да се обезбеди економски оправдан учеб. Видите, секој тој 1 киловат, што велам 1,2 мегават сат електрична енергија произведена, нека го превземе Evan & Home. Помалку ќе се увезе електрична енергија. Ние 30% увезуваме со најскапа цена, спот. Немаме ние договор на 5-10 години. Тој што го измисли во Европска заедница, ги закла. Наместо на 5-10 години има договорена цена и ми ја дигнаа за 6 месеци у небо. Ја дигнаа американците затоа што цената на течниот газ е скап. Русот не будала да продаде со пониска цена. Е, ви ја по таа цена, па купи кај сакаш. Добро, повелете, Андонов се гаде. Професорот, кога го слушав сега во изминатија 5 минути, си помислив дека ние во минатото сме изградиле 500 или 100 мегавати во објекти, а сега не се гради ништо, ама фактот и... И реалноста е дека не сме изградили ништо. Во последните 11 години не изградивме ништо. Збориме за некакви физибилити студија, ме треба да кажеме, дека тоа се при физибилити студија. За да дојдеме до конкретен проект, за да можеме еве утре да почнеме да градиме гасна електрана, треба основен проект. Тоа не е направено никогаш. И тука треба да бидеме реални. По делот на производството на електрична енергија од фотонапонски централи на собствените крови. Тоа никогаш не било дозволено. За прв пат е дозволено со законската регулатива од 2018 година. Зошто не било претходно направено, ако истото се применува повеќе од 20-30 години во Европа? Значи, некој не го направил. Го направивме во 2018 година. Да, не било идеално, се прават анализи. Сега во моментот веќе министерот за економија ги промовираше се работи на анализа на зголемување на ограничувањето од 4 киловати да биде 6 по домакинство, да се зголеми исто така и кај индустријата да се дуплира, се работи на моделот по кој по која формула ќе се откупува струјата, бидејќи ако вие ја добивате од универзалниот снабдувач по 41 евро, значи веројатно и по толку треба да се плати, бидејќи не можете да ја продавате по цена на хупекс од 200-250, тие анализи се прават сега. Точно. И уште една работа која била проблематична во минетото, граѓани не може да издаде фактура на Evan & Home или на било кој снабдувач, и токму поради тоа се подготвени измени во парламент, амандмани на постојниот закон, за да може да се воведе поимот даночен застапник. И на тој начин, дали ќе биде Evan & Home или било кој снабдувач, ќе ви издаде фактура во ваше име. Значи, тие се биле трите пречки што не биле решени во минетото, ќе се решат сега, се надеваме во наредните месец-два и ќе бидат функционални. И во минатото професорот кажа, треба да се помогнат, да се помагаат граѓаните, тоа било добра мерка. Во последните 15 години се доделуваат субвенции за енергетска ефикасност, за соларни термални системи, за замена на стари провозори со нови, се даваат за... Да, се работи, тоа има. Значи тоа континуирано, повеќе од 15 години голем дел од граѓаните веќе ги осетиле тие мерки и дополнително ќе се работи во изнина, посебно сега во делот на
подршка на ранливите категории на потрошувачи, бидејќи тие се тие на кои на вистина им треба ваква подршка. Добро, господа, јас ви благодарам што бевте вечерва гости на ТВ24 и ви посакувам или ни посакувам малку поуспешна енергетска година ова што е пред нас, исполнета со многу предизвици. Почитувани гледачи, останете со програмата на телевизија 24, следуваат вестите.